Двата штипски пингпонгарски клубови, УГД и Шампиони ФА, беа поразени во блок колата од Пингпонг лигата на Македонија. Екипата на Младост беше поразена од Вардар со 1:4. Рисовите беа доминантни над УГД Студент со 4:3, Работнички славеше над Шампиони ФА со 0:4, а Младост 96 доминираше над Асторија со 4:1. Во деветото коло играа истоимените Младост 96 и Младост, од кои првите беа посилни со 4:3. Шампиони ФА славеа над Асторија со 0:4, Работнички со 4:3 беше посилен од Рисови, а УГД и во деветото коло беше поразен, овој пат од Вардар со 1:4. На табелата лидер е Вардар со 17 бодови, исто колку и второпласираниот Работнички. Штипски Шампиони ФА се трети со 15, пред Младост и Младост 96 со по 13. УГД е шести со 12, пред Асторијан со 11 и последно пласираните Рисови со 10 бодови.